Општина Гевгелија за изградба, реконструкција, рехабилитација, одржување и заштита на општинските патишта и улици во оваа година, согласно буџетската рамка, издвои околу 26 милиони 442 илјади денари, односно околу 430 илјади евра. Според градоначалникот на општина Гевгелија, Андон Сарамандов, средствата ќе бидат наменети за проширување и подобрување на патната инфраструктура. Годинава ќе се изгради сообраќајницата од поранешниот базен кај хотелот Сенатор до Милци, за што во тек се подготовки за реализација. Со изградбата на оваа сервисна улица Гевгелија ќе добие уште една сообраќајна врска до граничниот премин Богородица. Предвидена е и изградба на долниот строј со водоводна и канализациона линија за продолжување на западниот булевар во Гевгелија, позната како улицата Свети Климент Охридски. Со завршувањето на проектот за изградба на атмосферската канализација во Гевгелија во должина од 6500 метри, ќе следи и целосно асфалтирање на раскопаните улици. При тоа предвидени се и бетонирање и асфалтирање на неколку улици и краци во населените места Негорци, Мрзенци, Конско, Прдејци, Ново Конско, Петрово, Смоквица и Моин, како и поставување банкини на патниот правец Миравци – Габрово.